za ist nastanak Битолчанец кој беше кидапиран во Скопје, различни квалификации и различни соопштенија на МВР и ОЈО. Полицијата најпрво го приведе Битолчанецот за фингирање на собственото киднапирање, а по неколку дена обвинителството побара притвор за неговите киднапери. МВР во соопштението од 16 декември наведува дека ден предходно во скопската населба Шутово Ризари, 29-годишниот МК од Битола е приведен под сомнение дека е вмешан во фингирано грабнување. Неговиот татко пријавил дека син му е жртва на грабнување и изнуда, но полицијата утврдила дека случајот е фингиран од синот и уште неколку лица со цел да се изнудат пари од неговите родители. МК бил приведен додека влегувал во неговото возило Алфа Ромео, а кај него биле и дел од парите предвидени за наводниот откуп и предходно технички обработени, се наведува во соопштението на МВР. Три дена подоцна, обвинителството соопштува дека поведува постапка против три лица за изнуда и за нив бара 30-дневен притвор. Тројцата осомничени го затвориле Битолчанецот во стан во скопската населба Аеродром, го тепале, го сечеле со жилет по грбот, а на раните му турале сол и парфеми. Потоа, од неговите родители побарале 40.000 евра за да го ослободат, а мајката донела дел од парите, односно 1.600 евра, и ги оставила во возилото Алфа Ромео, паркирано во Шутово Ризари, пишува во соопштението на ОЈО. За ова денеска реагираше и опозицијската ВМРО-ДПМН, обвинувајќи дека МВР ја гони жртвата наместо криминалците. Имаме сечење со жилети и живување, а МВР воопшто не тргна против насилниците и криминалците. Што треба да се случи за Спасовски и неговите соработници да понесат одговорност? Ова е срам за полицијата. Без разлика дали е сторено намерно за да се заштитат криминалците или пак заради неспособноста на Спасовски. По предлог на Битолското обвинителство, судија од Основен суд во Битола на тројцата осомничени им определи 30-дневен притвор.